Добро почитувани. Антимакедонската СДС продолжува со девастацијата на дипломатијата со срамни, недостоинствени вработувања на своји миленици, а сега и со именување на амбасадори. Именувањето на Зеки Рамчилович докажан со гласањето на антимакедонските зафати во парламентот, сега е награден со амбасадорско место и тоа среде корупцијски скандали и за МНР и за Рамчилович. Рамчилович, без никакво искуство дипломатско, се испраќа за амбасадор во време кога е отворен предмет за вработувањето на неговиот син во МВР, откако предходно и за неговата сопруга беше отворен предмет во ДКСК за вработување во кабинетот на МВР. Именувањето на пратеникот од антимакедонската СДС е дипломатски скандал во низа по скандалозните обиди за именување на ликови како Фрчковските утарифи и други на амбасадорски и конзулски функции, со што докажано, МНР е претворено во дувло за миленици на антинародната власт. Од тука, Ковачевски и Османи мора да одговорат со што Рамчилович заслужил да биде именуван за амбасадор. Кои се неговите квалификации? Ковачевски и Османи мора да одговорат дали дипломатскиот пасош за Рамчилович и семејството е награда за корупцијата и антимакедонското делување. Дали ова обид за сокривање на Рамчилович од правдата за непотистичките вработувања? Антикорупцијската комисија по втор пат отвара предмет за Рамчилович, а корумпираната власт го праќа за амбасадор во држава, членка на НАТО. Наместо постапка пред македонските институции за непотизам, Рамчилович е награден со амбасадорски дипломатски пасош за него и неговото семејство. Македонија меѓународно доживува порази, тонево скандали, а Ковачевски, Османи и антимакедонската власт се занимаваат со ухлебување на своји миленици и нивно сокривање од лицето на правдата. Ова е срамно и за МНР, и за Македонија. Ова мора да има крај. Потребни се итни избори, по кои што ќе бидат ревидирани сите случаи и ќе има одговорност за сите порази и девастација. Почитувани, дозволете ми да одговорам и на прашање кое што туку што стигна до пресцентарот на ВМРО ДПМН, прашање за коментар по оставката на Милевски и смена на раководните позиции во партијата. Тоа што се случува во ЛДП е нивна внатрешна работа, но е и показател за тоа дека власта не е компактна и се повеќе се раслојува. Единствени острови на кои што полага надеж оваа антимакедонска власт се тендерите, клептоманијата и уценетите елементи кои што треба да се занимаваат со опозицијата наместо со проблемите на власта и на Македонија. Ви благодарам.